Зоран Заев си ја кажа вистината со тоа што рече дека Македонците и Бугарите се еден исти народ. Така си е, и јас тоа постојано го зборувам. Впрочем, тој потекнува од Струмица, а Струмица е бугарски град. Изјави во интервју за Дневник Божидар Димитров, директорот на Националниот историски музеј во Софија. Димитров, кој во бугарската и во македонската јавност е познат како негатор на македонизмот и на посебниот идентитет на македонската нација, вели дека воопшто не е изненаден од ваквата изјава на лидерот на социјалдемократите. Заев, колку што јас успеав да го следам, и со своето дејствување покажуваше оти мисли дека Македонците и Бугарите се еден ист народ, како што јас и другите во Бугарија тоа постојано го тврдиме. Коментарот на Димитров, кој е и автор на книгата „10-те лаги за македонизмот“, доаѓа по интервјуто на лидерот на СДСМ за бугарската агенција БГНЕС, во кое тој рече дека Македонците се еден народ со Бугарите, а потоа во друго интервју за Српски курир рече дека Македонците се исти народ и со Србите. По чија насока Заев ги дава ваквите опасни и антимакедонски изјави, прашуваат од ВМРО-ДПМНЕ. Истиот тој, Зоран Заев, во 2008 година, јасно кажа дека треба да ја свиткаме кичмата во спорот за името со Грција и да го решаваме по урнек на грчките барања. Зоран Заев исто така во Берн кажа дека треба да ги надминеме рамките на Охридскиот договор и директно да ги загрозиме унитарниот и мултиетнички карактер на државата и нејзиното претворање во бинационална. Зоран Заев кажа дека ако треба, за таа цел ќе го менуваме и уставот, а истовремено лицето на гордиот Македонец било грдо. Зоран Заев јасно кажа дека се восхитува на кантонизацијата и федерализација и дека тоа е неговата визија како во иднина ја гледа Република Македонија. Непромислените изјави на Заев се директна закана и по стабилноста и безбедноста на целиот регион. Овие изјави не само што удрија по Македонија, туку сериозно го подгреваат национализмот и шовинизмот на Балканот, а директно на штета на нашата земја, истакнува Мукоски.